почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Судот вчера донесе срамна одлука. Судот вчера падна под притисокот на СДС и нивните медиуми, СЈО и политичките случаи кои тие ги сценираат. Вчерашната одлука на судот го погреба концептот на правна држава. Одлуката за притвор која ја донесоа нема никаква правна основа, туку е партиско-политичка нарачка која треба да го означи политичкиот прогон во Република Македонија. Судот вчера потклекна на притисоците. Судот вчера стана дел од сценариото на СДС и СЈО, со кој започна да ги заплашува сите кои не размислуваат како Зоран Заев. Интегритетот и независноста на судството е доведено во прашање. Целта на овој притисок е јасна: да се заплашат сите оние кои се подготвени да се спротистават на престојното распродавање на националните и државните интереси. Пораката на вчерашната одлука е: или сите ќе клекнете на колена и ќе се откажете од борбата за Македонија, или пак сите ќе заглавите во затвор. Им порачуваме: никој нема да го исплашите. Особено не тие кои се подготвени да стојат на браникот на државата и нејзините интереси. Ништо не е вечно. ВМРО-ДПМНЕ наскоро ќе се врати на власт и сите срамни и неправедни одлуки ќе бидат преиспитани, а секој што не работел согласно закон, туку под политички диктат, ќе сноси одговорност.